Борбата за правото, правдата и слободата е најблагодарна и највозвишена работа на овој свет. Михајло Пупин. Ништо човекот не го прави толку среќен како што е неговото сопствено убедување дека направил се што можел, внесувајќи ги во својата работа своите најдобри способности. Михајло Пупин. Меѓу умовите кои ги трасирале патиштата на големата индустријска револуција при крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, а кои силно ја влечеле свеста и прогресот во светот, Балканот има дадено две многу истакнати имиња, познатите и признати научници и пронаоѓачи Михајло Пупин и Никола Тесла. Пупин е особено заслужен за развојот на електротехниката и телекомуникацијата во светот и е еден од најголемите физичари и електротехничари. Роден е на 9 октомври 1854 година во село Идвор, Панчево, сегашна Република Србија. Татко му се вика Константин Коста, а мајка му Олимпијада. Од 5 синови, а исто толку и ќерки, останале само Михајло и 3 сестри, бидејќи другите поради болест набргу умреле. Неговите родители не биле писмени, но биле многу бистри, а посебно мајка му. Пупин се оженил со американката Сара Катерина Джексон од Њујорк. Имал само една ќерка по име Варвара. Умрел на 12 март 1935 година во Њујорк и е погребан на гробиштата Видлон, каде почиваат многу други великани на новата американска историја. Гробот и ден денес е добро сочуван. Постои предпоставка дека предците на Пупин се од Македонија, од Охрид или Струга. Михајло Пупин сакал да ја посети Македонија, но времето и здравствените можности не му овозможиле. Но затоа пак низ целиот живот пројавувал интерес за Македонија и македонскиот народ. Интересно е што Пупин ги има конците ги држи посебно со Николај Велимировиќ, владиката, и стално му вели што треба во Охрид за Македонија. И тој му кажува, бидејќи тој Велимировиќ служеше како владика во Охрид, седиштето му беше во Битола, и му кажува за Охрид. Па тој му вели, зборувај ми за Охрид, зборувај колку можеш, ќе слушаме. Го кани Велимировиќ да дојди на одмор колку сака, му ја обезбедува на црква, во црквата Свети Стефан на соба и му вика, дојди во секое време во Свети Стефан, ти е обезбедена соба за спиење, за уживање и со прекрасен поглед, ти како што сакаш према Охридското езеро. Меѓутоа Пупин во Македонија не е дојден, иако некои велат дека бил дојден, али не е. Михајло Пупин, иако никогаш не бил во Македонија, подсвесно ги носел информациите дека неговото потекло е од овие краишта. Значи, на некој начин се спои неговиот и научен и генетски код. Со голема сигурност тврдиме дека Пупиновите предци потекнуваат од Корчанскиот регион, кој денес се наоѓа во Република Албанија. Првите корени на семејството Пупинови, а тоа е во 1568-69 година во еден пописен турски документ кој е преведен веќе на македонски јазик за Корча, и тој документ ми даде навистина едно големо сознание дека Михајло Пупин води првата постојбина, му била во едно село, сега не постојаче, се вика Скочена, кај селото Грнчари во Преспа. Всушност, во обширниот пописен тефтер за казата Горица, Биглиште и Хрупиште од 1568-69 година, попишани се сите села, градови и мали населби и по име сите даночни обврзници на Османлиската империја. Така во овој документ пишува и за селото Скочена, а како прво семејство во списокот е забележана Пупин Никола, Бобија.
Влашкото и македонското население мирно живеело во областа Москополе се до средината на 17-тиот век, додека турската државна власт не почнала да слабее. Како резултат на тоа, многу познати личности и турски благородници почнале да се одметнуваат и да се осамостојуваат. Кога дошле протерани од Скочила, од Нича, од Москополе, повеќето власи од родот Пупин, кога дошле во Вевчани, селскиот одбор, одборот на старците, и им го доделиле централниот дел на селбата, кој што во исто време не бил населен, затоа што тука почнува она стрмнината на брегот. Во Вевчани постои култ кон семејството Пупин, кој што се движи на релација топонимот Пупинов камен, Пупинова куќа и односот на семејството Пупини, што и до ден денес се останати во Вевчани и го продолжуваат името на тој род. Пупиновата фамилија била од влашко потекло. Од селото Нича се преселиле во Горна и Долна Белица, па потоа во Вевчани, бидејќи поради кавги со турците дошло до убиства и крвна освета. Се преселиле во Вевчани со големо стадо стока, овци и кози. Во село Вевчани постојат и оригинални документи дека во 19-тиот век се заведени имиња на машки и женски лица од родот Пупиној. Пупиновиот род во Вевчани важи за исклучително честно, работливо и пред се семејство кое што се гордее со тоа што се наследници на овој славен научник. Дека Пупинови се доселиле во Дримкол и дека мигрирале низ Балканот и светот, може да се следат и според тоа како луѓето на Пупинови ги негувале народните обичаи и верски слави. Целото село Вевчани има селска слава Преображение Христово, само семејството Пупиновски има селска, односно домашна слава Света Богородица. Оваа слава е пренесена и во село Идвор, која ја негувала само родот Пупин и дека била од старо потекло. Овој празник семејството Пупин го славело и во селата Горна и Долна Белица. За верата и самиот Пупин го пишува следното. Науката ја зацврсти и ја засили мојата вера, таа ме направи подобар христијанин. Според сочуваната документација и објавените научни трудови за делото на Пупин и неговото потекло од Македонија, дека е влав, пишуваат повеќе научни работници. Многу факти говорат во прилог на тоа дека Михајло Пупин имал посебни симпатии кон Македонија и посебно кон Охрид, најверојатно заради тоа што знаел дека неговата мајка била охриѓанка. Основно училиште завршил во родното село, средно во Панчево, а потоа продолжил да учи во Прага, каде што продолжил во 6 и 7 клас во средното училиште. Разочаран од Прага, во учителите и во целото однесување на наставниците во средното училиште, Пупин одлучил набргу да го напушти овој град. Во 1874 година, со брод преку Хамбург, заминува во Америка, и тоа на своји 20 години. Така почнало неговото патување во неизвестност, во непознатиот далечен свет. Големиот светски научник Михајло Идворски Пупин не само што се бавел со наука, не само што многу бил почитуван и ги почитувал научните работници, колеги низ целиот свој живот, он посебно, многу посебно ја ценел како ретко кој неговата мајка Олимпија, бидејќи таа уште како ученик ги кажала патиштата да го продолжи учењето во поразвиени земји и не случајно тој оди во Чешка известно време, а потоа продолжува да заврши во Соединетите Американски држави. Како и у Прагу ga nije napuštala ta buntovnička, mladalačka impresija za životom. On je se spojio sa
njegovom tom generacijom koja je bila istog karaktera i ponovo se podigao protiv Austro-Ugarske. Shvatio je da on nema šta tamo da traži, napušta Pragu 20. svoje godine života 12. marta 1874. a rođen je 1854. Dakle, sa 20 godina sa brodom Westfalia odlazi za Ameriku i tamo počinje svoj novi život. Naravno, odmah je radio tamo teške poljoprivredne ili stočarske poslove, radio u fabrici. Upisuje se na fakultet, završava prijemni ispit sa visokim ocenama i postaje stručnjak prirodnih nauka, gde je i postigao svoj naučni uspeh u svetskom značaju. Тој бара да оди на постдипломски студии, сега што ги викаме, на усовршување во Кембридж. Во Англија оди 2 години, таму завршува успешно, пријавува докторска дизертација во Берлин и во Берлин за 2 години докторира и потоа со радост на својата мајка и своите родители му кажува до каде е стигнал, каде е, што е, и се враќа повторно, триумфално во Њујорк, во Универзитетот Колумбија, го примаат за доцент на работа и останува све до крајот на својот живот. Во првите 5 години по доаѓањето во Соединетите Американски држави, Пупин живеел во тешки услови. Работел како физички работник, а потоа се вработил во една фабрика за двопек, кога воедно завршува и некое средно вечерно училиште. Есента 1879 година, со одличен успех го положува приемниот испит на Колумбискиот универзитет во Њујорк и студиите со најдобар можен успех ги завршува за 4 години. Како одличен студент, добил посебна стипендија за понатамошно студирање и проучување на техничките науки, физика и математика, и тоа на Универзитетот во Кембридж 1883-1885, а потоа продолжува со понатамошно студирање и усовршување на своите теоретски и стручни знаења во Берлин 1885-1889, каде и положил докторат од областа на физичка хемија на тема осмотичкиот притисок и неговиот однос према слободната енергија, и на тој начин станал граѓанин на светот и науката. Второто Пупиново враќање во Америка било триумфално. На Универзитетот Колумбија започнува својата научна кариера како наставник по физичка математика, работејќи во електротехничката лабораторија. Во оваа лабораторија ќе ги реализира своите 24 патенти. Потоа на овој универзитет Михајло Пупин е избран за редовен професор од 1889 година и активно работи до 1929 година. Неговите научни пронаоѓања се од областа на телефонијата, телеграфијата и радиотехниката. Светска слава стекнал со пронаоѓањето на Пупиновите калеми, со кои било возможено пренесување на гласот надалеку. Во електрониката, електротехниката изработил негдека преку 80 научни трудови кои ден денес важат и се применуваат во светот. Михајло Пупин после Никола Тесла е најзначајниот балкански научник. Тој во својот живот измислил, односно пронашол 103 научни пронајдоци, од кои 87 се и денес во експлоатација, односно големите корпорации на Соединетите Американски држави и денес ги користат неговите пронајдоци и затоа исплаќаат тантиеми на научната организација Милан Селак од Белград, која што е наследник на авторските права на Михајло Идворски Пупин. 1900 година веќе Пупин има објавено 20 научни трудови од областа на електротехниката, а посебно за рентгенологијата, која и ден денес се применува во светот. Успеал да создаде предуслови, јас би рекол, за ова што денес го имаме ние како придобивки на технолошкиот развој во делот на комуникацијата
да кажеме, мобилниот телефон. Она што го направил Михајло Пупин со својот изум, Пупиновиот калем, тоа е една намотка, соодветно изработена, изумена од страна на Михајло Пупин. Значи, Михајло Пупин успел да ги спои источниот и западниот брег на Соединетите Американски држави, односно гласот да го пренесе од источниот на западниот брег и дефинитивно тоа значило влез во големите научници кои што имиња во светската наука која што ја задолжила цивилизацијата. Тој навистина има брилјантни научни трудови и дори вика дека денешната телефонија, ваква како што ја знаеме, не би можела да функционира без пренедоците на Михајло Пупин или нешто слично како што без пренедоците на Никола Тесла не би можело да се замисли денеска замислат енергетските системи. Така нешто слично Михајло Пупин има постигнато во телефонијата и во многу други области од науката. За нас како луѓе кои што работиме во институција и тоа образовна која го носи името на Михајло Пупин, обврската да го испочитуваме и да го величаме името на Михајло Пупин е и како голем. Затоа ние во нашето работење настојуваме да бидеме препознаени, би рекол, по оние квалитети кои што ги поседувал Михајло Пупин. Освен големите откритија во електротехниката, телекомуникацијата и рентгенологијата, Пупин е познат и како автор на 3 книги. Целиот свет знае за неговата автобиографија, позната под насловот «Од иселеник до пронаоѓач», објавена во 1923 година, за кое дело ја добива Пулицеровата награда. Во ова дело, исцрпно и отворено ги изнесува своите гледања не само за себе, туку и за своето време, за својот однос кон многу други значајни настани и личности, како и за процесите што се одиграле во тоа време и тоа на двата континента. Втората книга е објавена во 1924 година под наслов «Нова реформација», а во 1930 година ја објавува и третата книга, која третира проблематика од социјално-филозофски карактер и се вика «Романтика на машините». Од оваа публикација може да се констатира дека Пупин, покрај одличното познавање на целокупната техника, бил личност со голема и широка образовна општествена култура. Михајло Пупин во почетокот на 20. век во Соединетите Американски држави станал еден од 400 најпознати луѓе. Тој светската слава ја стекнал посебно со своите иновации, што овозможиле пренесување на човечкиот глас и на телефонските пораки во неограничена должина, што било и останало од епохално значење. Потоа почнале да пристигнуваат и признанијата, а меѓу нив и парите. Така, само за еден изум му били исплатени $1.000.000, што за тоа време било баснословна сума. Големата слава и популарност имала и своја општествена цена, која Пупин ја реализирал во целокупниот свој живот. Благодарение на неговото пишување и патенти што ги наоѓал, он веќе станува меѓу 400 богаташи во САД, а тоа значи за него од некогашно бедно дете, студент, големо богатство. Колку е значајно неговото дело, говорат и многобројните признанија за него, како на пример на околу 20 универзитети почесен доктор, носител на медаљата на Едисон и неговото име го носи лабораторијата на Универзитетот Колумбија, каде што тој студирал и предавал како универзитетски професор и истражувач. Се работи за научник од исклучителен формат, така што неговите пронајдоци се својина, собственост на севкупното човечко
живење во светот. На општествено-политички план одиграл значајна улога во процесот на создавањето на Југославија, како заедничка држава на јужните Словени и при воспоставувањето на незините граници, и тоа за време на мировната конференција во Париз во 1919 година. Пупин особено се интересирал и за Македонија и ја признава индивидуалноста на македонскиот народ, зашто зборуваат бројни сочувани оригинални документи. Не е тоа случајно што Михајло Пупин толку всесрдно се залагал за доброто на Македонија. За српската влада, едно од приоритетните прашања било обезбедувањето на делот од Македонија, што Србија го окупира и анектира по Балканските војни. Таа остро се спротивставила на секоја друга солуција. Мировната програма на американскиот председател навестувала радикално менување на ставот спрема македонското прашање. Затоа председателот на српската влада, Никола Пашиќ, побрзал по завршувањето на војната да ги предупреди САД преку угледниот научник Михајло Пупин дека кралството на СХС никогаш нема да се согласи со менувањето на состојбите во Македонија. Таквиот категорички став Пашиќ го повторил и за време на мировната конференција, и тоа во почетокот на мај 1919 година, во една изјава дадена по повод зачестените информации според кои во САД се ширела идејата за автономија на Македонија. Председник Сјединjenih Америчкih Држава у то време Вудро Вилсон затражио од Михајла Пупина да нешто уради, ако може неки патент да направи, где ќе се комуницирати са земље ispod vode sa članovima podmornice. On je rekao da, naravno, možete da se uradi, zato što se glas bolje sprovodi u vodi nego van, na kopru. Ja rekao, samo mi je potrebno jedno određeno vreme. Tako je Mihajlo Pupin napravio taj patent koji danas se koristi za komunikaciju sa podmornicom, ali i sa avionima kada su u vazduhu, što malo ko to zna. I tako da je on osvojio još jednim momentom Wilsona. Никола Пашиќ се плашел да не се спроведе плебисцит во Македонија. Затоа ги задолжил надлежните во Македонија веднаш да се испратат најдобрите учители и службеници, и тоа во сите општини, а преку Црвениот крст и другите хуманитарни организации да се дава помош на бедните. Немојте да жалите трошоци, само да се спаси стара Србија и Македонија. Само предпазливо, но брзо. Во весниците и во јавноста не сме да стане ниту збор. Ако не дојде до плебисцит, ништо нема да се изгуби. Значи Пашиќ се уплашил за Македонија и почнал да се сомнева во работата на Михајло Пупин. На мировната Версалска мировна конференција, он е представник и од страна на Србите, а и од страна на Соединетите Американски држави. И тој неосетно, на еден културен, политички начин, во соработка со своите колеги, да не ги именувам се многу, инсистира пошто-пото да добие Македонија автономија. Благодарение на тие известувања, Никола Пашиќ го повикува посебно и го отстранува. Што правиш ти? Ние те викаме за интерес за Србија, а не за Македонија. И дошло до суди на интереси. А тој му вика, ја ги бранам согласно принципите на повелбата и малите народи да добијат право. Настанува политички несогласувања. Пупин категорично се залагал за автономија во Македонија, на Македонија, но за жал не успеал во тоа, дури се стекнали со своји противници од страна на во првпред српските челници, на чело со тогашниот председател на владата Никола Пашиќ. И овие многу важни, недвосмислени податоци зборуваат дека Михајло Пупин го привлекувала Македонија и го интересирала, а тоа значи оти секако имал сознание дека неговите предци се родом од Македонија. Всушност, тоа е чувство и совест на еден голем научник, кој бара начин и метод за да им се одолжи на своите прадедовци. Откако Михајло Пупин станува славен и многу богат,
Делно тие приходи ки ги вложи за помош на населението што живеело на просторите од Охрид до Блед. Индикативно е интересно што Пупин многу се интересирал и давал помош за Македонија. Со собствени средства формирал специјален паричен фонд за образование на сиромашни деца во Стара Србија и Македонија, а со овој фонд била задолжена да управува Српската кралска академија. Формира специјален фонд кој го нарекува Пијаде, односно Олимпија, за помош на населението од Јужна Србија и Македонија. Било решено да се формираат 12 годишни награди од по 100 динари и 12 годишни награди од по 50 динари за учениците по гимназиите во Скопје, Штип, Битола, Охрид, Прилеп, Приштина, Призрен, Јаковица, Тетово, Нови Пазар, Пеќ и Дебар. И тоа во секоја од тие гимназии, по една прва и по една втора награда. Тие награди да се доделуваат по одлука на професорскиот совет на 20 ученици од кој било клас, кои покажале најдобар успех. Ако во некој од горе наведените места не постои гимназија, тогаш приходот што бил наменет за гимназијата од тоа место да се пренесе на која било друга од горе споменатите гимназии. Преку овој фонд Пупин внесува пари и за изградба на женското занатско училиште во Охрид, која зграда се наоѓа во центарот на стариот дел на градот, а денес е претворена во управа, административна зграда, управа за завод и музеј на град Охрид. Има дадено средства и за женското училиште во Струга. Според тоа, таа фондација, која е огромна, навистина е наменета специјално а во чест на неговата мајка. Тоа многу значи и е корисна за тогашните услови. Кога Пупин повторпат по Првата светска војна во 1921 година ја посетува својата земја, тогаш решил да се изгради и да се излие најголемата камбана во Охрид, градот на црквите и на словенската просвета и култура. Како Пупин дошол до идеја и што го побудило во Охрид да подари камбана на една од најстарите цркви? Михајло Пупин бил запрашан на што се должи тоа што на Охрид подарил така голем подарок. Тој одговорил дека Охрид како лулка на словенската писменост, заедно со Свети Климент и Свети Наум Охридски, заслужува многу поголем подарок од овој што сега го добива. Зашто вели тој, како што во Америка секој човек што ќе дојде и ќе се восхитува на статуата, значи символот на слободата, така и во Охрид секој човек кој што ќе дојде ќе го слушне звоното на слободата. Од тие средства, навистина Михајло Пупин неколку ги насочува за потребите на Охрид, а пред се за изградба на камбана, купување на камбаната и изградба на објектот камбанарија во црквата Свети Климент, односно Свети Периблепта во Охрид, и таа ден денес ја користат охриѓаните и ја слушаат вечно камбанаријата на слободата, на славјанството. После ова Пупин подарил една мала камбана за капелата на Кајмакчалан, но поради некои недоразбирања со општината Битола, со битолската општина, камбаната не била таму поставена, туку во селото Брод Битолско. Затоа, во весникот Јужна звезда, кој излегува во Битола, на 8 август 1923 година пишува: Во старославниот историски град Охрид звони денес на бедемот на Свети Климент, најголемата камбана на Балканскиот полуостров, чии звуци со векови ќе ги потсетуваат идните генерации. За оваа камбана Пупин има платено 129.000 динари.
Оваа камбана Пупин ја има именувано како камбана за ослободување на Македонија во Охрид. Оваа камбана и денес постои и ги потсетува не само старите генерации, туку останува како спомени за воиднина. Михајло Пупин за Македонија, а посебно за Охрид, има вложено и други средства. Така, за помош на Охрид формирал еден фонд за охридските бедни граѓани во износ од 100.000 динари, потенцирајќи да се помагаат и христијаните и муслиманите. Како благодарност за тоа, општина Охрид, една од своите најубави улици, што води кон гимназијата и охридските билјанини извори, ја именува како Пупинова улица. Според тоа, може слободно да се рече дека некои дарувања за Охрид и за Македонија сам лично ги дарувал, што е резултат на неговото морално патерналистичко и човечко однесување и почитување кон старите предци за да остане како траен спомен. Без оглед на неговата физичка и правна сигурност, со своите јавни стапувања, повеќе пати го ризикувал својот авторитет и положба, што е имал не само во САД, туку и во целиот свет. Сите негови залагања биле големи, што го потврдува со своето родолюбје и чувство на должност кон своите родители и предци. Постојано е ширал идејата за автономија на Македонија, а тоа значи дека се залагал македонскиот народ да добие своја државност, а со тоа и да стане рамноправен партнер со народите на идната нова обединета Југославија. Традициите на мојот народ длабоко ги почитувам. Јас им се восхитувам и ги ценам. Мојата душа ја исполнуваат позитивните морални вредности и преданоста на мојот народ, на неговата морална филозофија. На тоа ме научи мојата мајка и тие неписмени селани од селските предели на Идвор. Никаква друга наука на мене не направи подлабоко влијание. Михајло Пупин.